Ajde, vrvi jugo, begajte, imame presno venčan par, pona strana. Just married. Just married. Ajva, ka na početok, kako se vikat? Ja sam Dima. Nevestata? Ja Saška. Nevestata Saška. Vi ste? Ja sam Boris. Ja sam Angela. Boris i Angela, se osrećite brako. Kažete mi kako se zapoznavte. Se zapoznavme koga ja se vidav Saška kako jade tost po sendvičarata i mi ostavi kačatok. Тука на фестивалот. Сега се запознавте? Па да. И одма се зедовте? Па нема дука чекање. Шо стори вие брже? Во која сендвичара? Во Велес. А во, од Велес сте? Да, да, од Велес. И сега дојдовте во Битол уште еднаш да се венчате? Да. Поради шо сте поврзани? Памето, и двата немаме. Смислата за хумор во една. Точно. Исто, смислата за хумор и тоа што ми е најдобар другар, се уште, после 15-17 години. Тоа е тоа, значи се е кој што треба. Чао! Чао, антена! Чао, антена!